Парите од ИПАРД програмата од денеска повторно се достапни за земјоделците, информира денеска на прес министерот Цветан Трипуновски. Денес пристигна официјално известување од страна на Европската комисија, Генералниот директорат за земјоделство и рурален развој, дека средствата од ИПАРД програмата повторно се достапни за располагање на македонските земјоделци. Трипуновски објасни дека Брисел не ги блокирал средствата, но по објавувањето на случајот со неуспешниот обид за поткуп од поранешниот директор на платежната агенција, а по препораката на владата, Брисел реагирал веднаш. Следеше темелна проверка од ИПА структурата, по што се достави сеопфатна информација до европските институции согласно воспоставените процедури. Со ова сакам да ги демантирам и шпекулациите кои што тенденциозно се пласираа во јавност од страна на опозициската партија СДСМ, обвинувајќи дека сака да создадат лажна слика, паника и револт кај македонските земјоделци, тврдејќи дека ИПАРД средствата се блокирани, а земјоделците ќе останат без поддршка. Министерот упати порака до земјоделците да продолжат да аплицираат, да инвестираат и да го развиваат нивното производство. Да продолжат да аплицираат, да инвестираат и да го развиваат нивното земјоделско производство. Владата и Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство стојат позади вас. Продолжуваме со инвестиции, модернизација и развој на овој важен сектор за нашата држава.